Па ова е 12-та акција оваа година. Инаку, морам да истакнам дека хуманоста на граѓаните на Кавадарци е навистина на едно високо ниво и покрај пандемијата, тие се покажаа вистински херои на ова наше денешно време. 344 крводарувања имаме до сега од акции, а вкупно со се дарителите кои дарувале во службата за трансфузија, има преку 1200 крводарувања, со што планот на Општинската организација на Црвениот крст на Кавадарци е исполнет со оваа акција. Сето понатаму до крајот на годината ќе биде планот секако надмашен, можда и преку 200%. Ја користам оваа прилика да ги поздравам нашите крводарители во Кавадарци, да им посакам многу здравје, многу среќа и секогаш да ја даруваат таа драгоцена течност, а никогаш да не примаат. Инаку, еве, за информација до нашите гледачи, ние и покрај пандемијата немаме апели за крв. Знаете, во соседните држави постојат апели секојдневно. Ние се гордееме со тоа што нашите резерви во овој момент се преку 1400 единици крв во целата држава. Мислиме, еве, летото поминува, дека нема да има криза. Понатаму ќе следиме, ќе пратиме, ќе се договараме. Ние од почетокот на пандемијата бевме многу активни. Воведовме челична дисциплина за да ги заштитиме нашите дарители, а и моите вработени, нашите вработени. Значи, сакам да кажам дека ќе ја следиме состојбата и во светот и кај нас и ќе преземаме низ активности, се со цел да не се намали бројот на крводарувања и животот на ниеден пациент во нашата држава не биде загрозен. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.